Народниот гений во текот на вековите оставил траги и белези од животот во многу фолклорни форми, како народната песна, народните ора, носиите, народните мудрости. Во најголем дел, културната историја не ги забележала имињата на народните творци, песнопојци и други народни уметници од секаков ков. Но некои народни уметници, песнопојци, кои го продолжуваат континуитетот и до совршенство го обликуваат народното творештво, остануваат трајно во колективната меморија на македонскиот народ. Имињата на Александар Сариевски, Васка Илиева, Кирил Манчевски, Никола Бадев, Вања Лазарова и многу други се звукот и мелопоетскиот израз на нашата народна култура, народната музика. Тој континуитет неколку децении наназад, но и во иднина, го продолжува една голема народна певица, вистинска дива, достојна на големите пејачки легенди Сузана Спасовска. Еден глас и израз кој како сонце одново и одново ја топли и облагородува душата на македонскиот народ, одново и одново го расветлува неговиот културен бит, неговото постоење. Ова ќе бидат минутите на Сузана Спасовска во серијалот «Пејачи и песни».
Искажаната љубов не секогаш е верна и искрена. Покажаната љубов е вистинската. А што е вистинска љубов? Дали е таа топлина за мирно заспивање и сладко сонување? Дали е таа милно добро утро за убав ден, иако е врнежливо? Да, таа некогаш е само насмевка, само зборна подршка, само преградка, само подадена рака, само подарена роза. Колку самолюбовни песни има испеано Сузана Спасовска и со колку љубов им ги има подарено на своите фанови, на своите љубители. Незините песни некогаш ја величаат љубовта, некако што вели таа среќно влюбените, но некогаш е одишка за изневерените. Вишната сестра
засекна. Големиот уметник во себе носи големи емоции. Некогаш еруптивен набој, некогаш рамнодушна меланхолија. Но уметниковото срце секако гори додека создава. Тоа влегува во положение и на љубените, и на осамените, и на среќните, и на оставените. Сузана Спасовска со својот ангелски глас ќе допре до секого. Таа усреќува, напати носи бура од радост, но некојаш е и утеха на повредените, оставени сами на дождот сред бура. Тешко минува. Yeah.
tako e nekoj od Boga daden i pušten na nekoj način da mu služi na svojot narod, toj mora da je golem vernik, golem patriot, da go miluva Boga, da go miluva svojot narod. Kako angel da dopre i da mu gi prenese Hristovite propovedi, da im se prosti na dolžnite, da im se dari bakneš na bližnite, da im se pomogne na tažnite. Suzana Spasovska je vistinski naš dar od Boga, a kažanite zborovi sosema je odslikuvat nezinata umetnička pojava. Thank you.
Кога пристигна бродот во таа далечна земја, тој виде непознат народ поседнат на брегот и јадрит звезди на небото. Што носи, кога го прашаа, тој покажа врзана шамија со земја, а кога му ја истурија, заплака. Татковината е, рече тој, и саноќ, грудка по грудка, прашинка по прашинка, ја собираше. Ова се ненадминатите стихови од песната «Татковината» на големиот Анте Поповски, а песната «Земјо моја», што големиот патриот и родолюб Сузана Спасовска ја испеа на Гоце Фест во 1998 година, каде што патем ги освои најголемите награди на фестивалот, е исто така ремек дело на нашата новосоздадена родолюбива песна. Thank you.
za da se bide golem umetnik ne je dovoljna samo golema umetnička darba. Zad golemite umetnici se krije golema rabota, golema požrtvovanost, upornost, golema ljubov, mnogo otkažuvanja. Takvi odliki, doneseni na nivo na perfekcija, dori do nivo na fanatičnost, posjeduva Suzana Spasovska. Nezината biografija е импресивна. Малку ќе бидат и две емисии за да ја представиме целата фактографија. Но мораме да споменеме дека таа во 30 годишната нејзина досегашна кариера има снимено преку 500 песни. Зад себе има оставено 20 албуми, од кои 2 тројни, а 2 двојни. Потоа 80 видеозаписи за кои има добиено неколку награди. Потоа 6 DVD изданија. Нејзината мисија на создавање, афирмација и популаризација на македонската традиционална и новосоздадена песна неуморно повеќе од 30 години ја шири тука во татковината, но и секаде во светот. Фактографијата за тоа е следната. 2 турнеи во Канада, 2 во Америка и дури 21 во Австралија. Потоа настапи во речеси сите земји во Европа и 11 солистички концерти, од кои 2 во Белград. Сузана Спасовска е учесник на сите најзначајни фестивали од областта на новосоздадената музика и има освоено 35 високи награди. Сето тоа и многу повеќе, Сузана Спасовска го има документирано во единствената, печатена и дигитална музичка монографија, заведена во каталог на Универзитетската библиотека Свети Климент Охридски во Скопје. А јас отпечал да се вратив уморен и стар. Помнам, очите ти беа како вино, косата ти беше како полноќен ветрец след месец август, а снагата пак трено рајска градина. Гледајќи те, заспа. Земам чалби и трено и ќе тргнам некаде од Трифун мало, па право ни широк сокак ќе дојдам по твоето бенџере. Но како да ти запеам, кога грло си немам, снагата ми се истопи, в коси слана легнала, а в очи солзи веќе немам. Thank you.
zemam čao vitreno i ko nekoga sopajtom turpetli zori ne razbudat će dojdam po tvoj topenđere. No što ako svirat, što ako pen? Usta ti bila tuđina treno, pečalba, ostana samo mera kod potebe i teška boljka na srcu. Големиот патриот, родолюб и верник Сузана Спасовска, негувајќи ги низ песна овие вредности, учествува на многу пригоди каде што се одбележуваат значајни датуми од нашата историја и е добитник на единствени признанија и плакети за трајни вредности. Ќе ги споменеме само најголемите, каде што Сузана Спасовска е единствена и добива признанија по кои се издвојува од другите, а по кој синонимот национале сосема и прилега. Единствен е нејзиниот специјален настап во Опера Хаус по повод 100 годишнината на Илинденското востание. Потоа специјален настап со песната Послание по повод 40 години автокефалност на Македонската православна црква Охридска архиепископија во Лешочки манастир. Потоа плакета за заслуги за Македонија од матица на иселеници, за особен придонес во заштита на духовното и културно наследство, како и највисоката награда на Светскиот Македонски конгрес, Македонски сенатор, највисоко се македонско признание по повод 30 годишниот јубилеј. Додека Кумановско-Осоговската и Тетовско-Гостиварската епархија и доделува признание за особен придонес за чување и негување на македонското црковно наследство и афирмација на христијанската вера и култура. Не чува нас сега и секогаш о злото да не Thank you.
Kako što veli narodnata mudrost, široko pole kraj nema, sitno kamenje broj nema. Taka i tvorečkata energija i domenot na umetnički interes na Suzana Spasovska nema granici. Kako vrven umetnik, таа добива покана и учествува како специјален гостин на денови на македонска музика, на концертот на групата Леби Сол и Филхармонија. Нејзината музичка и уметничка универзалност доаѓа до израз и на јубилејот на Кинескиот институт Конфучи во склоп на Универзитетот Свети Кирил и Методи, како специјален гостин со специјален настап со кинески композиции, после кои следуваат бројни интервјуа во најпознатите кинески весници. И повторно е тесна кожата на уметницата Сузана Спасовска.
Нејзината уметничка дарба во еден момент ќе допре и до театарот. Театарската представа која уби Сузана Спасовска е пишувана по неа, а во телавата пејачка игра носечка улога. На куќа слама, во куќа слава. Да ни е благословена веселбава. Амин. Здраво живо, домакини.
назад кон изворот, напред кон традицијата, е животното мото на Сузана Спасовска. Нејзината улога во зачувувањето, презентацијата и афирмацијата на македонската традиционална песна ја носи во највисоката културна институција задолжена за тоа. Државниот ансамбл Танец. Сузана Спасовска, како солист провиенец во Танец, е од 2013 година. Свадбата е еден од главните настани каде што обредите и обичаите се пазени со посебна грижа.
во секој миг и детал од овој несомнено возвишен и еден од најважните чинови во човековото живење е секогаш да се создаде топол дом, да се создаде потомство, да се изведе на прав пат, да се задоми. Тоа е идеал, сон и желба на секој родител. А свадбата е круна, врв на еден животен циклус, да дочекаш да ожениш, да омажиш. Валцер за срца две. Мили мои роднини, со милост Божја дочекав ќерка омажи. Да заповедате, да дојдете. Сабота на испраќачка, недела на свадба, а понеделник на благоракија.